За 10 милиони евра е поголем извозот на прехранбени производи во првите 3 месеци годинава, покажуваат податоците на Народната банка. Во првиот квартал годинава извозот на храна достигна 66,3 милиони евра и е за 17,7% повеќе споредено со истиот период лани. Според податоците за трговската размена, за 60% е зголемен извозот на овошје и зеленчук на вкупно 32,2 милиони евра, а за 300 000 евра е зголемен извозот на жита и преработки од жита на вкупно 14,7 милиони евра. Во првиот квартал годинава пак месната индустрија извезла месо и месни преработки во вредност од 8,5 милиони евра. Намалување на извозот има кај млечните производи јајца и тоа за скоро 50% на вкупно 1,7 милиони евра. Во исто време расти и увозот на прехранбени производи. Во првиот квартал е увезена храна во вредност од 126 милиони евра, што е зголемување за 6,4 милиони евра. Увозот на жита и преработки од жита е поголем за 3 милиони евра на вкупно 19,7 милиони, а увозот на овошје и зеленчук е поголем за 1,3 милиони евра на 22,4 милиони евра. Од прехранбени производи, вредносно гледано, најмногу увезуваме месо и месни преработки, при што во овој период во земјата се увезени во вредност од 24,6 милиони евра. Според поранешниот министар за земјоделство Љупчо Димовски, ефектите од агресивната политика во земјоделството на владата даде позитивни резултати во преголемување на подножите и квалитетот на прехранбени производи, а со тоа и зголемување на извозот на храна. Значи и во делот на извозот бележиме драстични скокови. Податокот од 2016 година е дека извозот на земјоделските производи е 242 милиони евра. За 2013 година е некаде над 500 милиони евра. Значи Македонија како добро развиена земјоделска држава е предодредена да биде извозно ориентирана, заради тоа што едва 25-30% од вкупното производство на земјоделски производи се троши на домашниот пазар и ние мораме да наоѓаме излези како тие и алтернативи, како тие земјоделски македонски производи да ги пласираме на странските пазари. Една од придобивките од финансиската подршка или политиките на владата во делот на земјоделството. Како што изјави тој во отвореното студио на телевизија Нова, владата ја прифати политиката од високо развиените земјоделски земји членки на ЕУ и тоа го даде својот резултат.